Традиционално од градската болница овде со општа надлежност во Прилеп, да се пофалиме како општина дека го добивме првото бебенце, 2 часа после полноќ, машко, што значи Прилеп го очекува една силна и храбра 2026 година. Изразивме како општина Прилеп поддршка кон семејството со некоја финансиска помош, со подароци за бебенцето и се надевам дека ќе имаме многу раѓања оваа година во Прилеп и дека полека ќе го надминеме трендот на негативен наталитет. Се надевам дека ова машко бебенце и за семејството, но и за градот Прилеп ќе донесе многу среќа, многу радост, многу здравје во овој град и уште еднаш апел, еве, и моја желба за оваа 2026 година да има што е можно повеќе бебиња, второ дете во семејството, се надевам дека ќе си дочекаат уште неколку рожби и дека Прилеп полека ќе ја врати традицијата на повеќе детни семејства, за да си го збогатиме нашиот град со иднина која што навистина ја заслужува. Во 2:23 после полноќ е родено првото бебе во Прилепската општина, машко бебе по природен пат. Им упатуваме честитки за добро здравје, среќа, радост и на фамилијата. Исто така од болницата им посакуваме среќна нова 2026 на сите граѓани на општина Прилеп и на цела Република Македонија. Денес на 1.1. во 2 часот и 23 се породи првото дете во Прилеп, второ дете на мајката по ред, тешко е 4000 грама со 51 сантиметар долго. Раѓањето помина со уреден тек, пациентката е добра, нејзиното новородено е до незе.